Со појавата на Димо Тодоровски во скулптурата во првата половина на 30-тите години започнува процесот на потполното осовременување и еманципација на македонската уметност. Во светлината на општиот развиток на македонската модерна, тој припаѓа на генерацијата уметници кои се сметаат за основоположници на современата македонска ликовна уметност. Личноста на Тодоровски, меѓутоа, зазема посебно место во нашиот национален, културен и уметнички живот, заради историскиот факт што тој е еден од првите пионери и основачи на модерната македонска скулптура. За да се свати делото на Димо Тодоровски, неговиот придонес во развитокот на ликовната уметност, потребно е да се следи неговото творештво од првите рожби, од најмладите години до денес, а паралелно со тоа и животниот пат на уметникот. Во скулпторската класа на Петар Палавичини, Димо Тодоровски бил еден од најнадарените ученици. Тој особено се истакнувал во негувањето на цртежот и внимателното упатување во тајните на скулпторската материја. На една од традиционалните годишни изложби на училиштето, изложените творби на Димо биле забележани од страна на рецензентите на белградските вестници «Политика и правда». Неговото име било во бројот на најталентираните учесници на изложбата, истакнувајќи неговата зрелост во работата. Со делата што настануваат во почетокот на неговата уметничка кариера, тој емотивно и спонтано го покажува својот афинитет кон обичните и анонимни луѓе. Со ненаметлива топлина, со човечка срдечност, доживеано ни ја предава вистината за овој мал свет од секојдневието. Тој се определува за верно прикажување на луѓето, без секакво мајоризирање и разубавување. Во контекстот на ваквата негова скулпторска ориентација, тој се јавува во улога на представник на ангажираната уметност на социјалните тенденции. Димо Тодоровски во Прилеп престојува релативно кусо време во очекување да најде привремена или постојана работа. Неговиот престој го користи група младинци за да остварат дамнешната своја желба за формирање ликовна секција. Димо се јавува во улогата на организатор и педагог на ликовната секција. Конфигурацијата на теренот на Прилепската околина е многу живописна и разновидна. Од една страна имате наслаги на ерупивни стени, од друга страна имате блоковни масиви од мермер,
Овде е по-питома селечка. Од јужна страна Рамница Прилепска која се протега во Пелагонија дале. А познато е дека човекот зема особини, тоест конфигурацијата му натурува особини на човекот за развијање на својата психологија и карактер. Така да тоа исто така оставило печаток кај човекот да си ги своите хоби транспонира во уметност. Овде 33-34 се појави желба на некои такви аматери, желба да се отвори еден курс за цртање. Главни собирачи на тој аудиториум се покажа Ѓорѓе Ачевски и Александар Секуловски. И тој курс се основа. Јас бев една вид инструктор нихов. Касније со успех тој курс го водеше Борко Лазески, мој колега. Од тие лица многу и свршија шестомесечен курс во наше во школа тогашно. И покажа многу добри резултати. Од есента 1941 година Димо Тодоровски доаѓа во Скопје. Непосреден повод за неговото доаѓање во Скопје е всушност прифаќање идејата да учествува во заедничка изложба што би се организирала во почетокот на наредната година. На младиот уметник Тодоровски му недостигала атмосфера толку потребна во животот на секој уметник. Му недостигала соодветна средина и амбиент што би го прифатиле и творечки покренувале. Откако ќе напушти училишната клупа, тој постојано е надвор од вителот на вистинските уметнички собитија. Сите негови обиди да најде за солниште, каде ќе може непречено да работи, да најде разбирање за својата уметничка работа, Белград, Скопје, Ниш, остануваат неисполнети желби. Во Прилеп, во овој мал провинцијски град, ги нема ни најелементарните услови за остварување на своите скулпторски идеи. Со незначителна подкрепа од дома, без помош од надвор, тој минува ни сурови ситуации во животот, кои сериозно му штетат на неговиот уметнички сензибилитет. Во месец февруари 1942 година, Тодоровски учествува заедно со своите пријатели познаници, сликарите Никола Мартиновски, Томе Владимирски, Здравко Блажич и постарите Димитар Андонов, Папрадишки и Михајло Шојлев, на првата обшта уметничка изложба во Скопје со 8 творби. Овој негов прв јавен настап сред културната јавност во Скопје значи темелна пресвртница во неговиот личен и уметнички живот. Конечно, тој се вклучува во скопската уметничка средина, се воведува во редот на пионерите во создавањето на основите на младата македонска скулптура. Во овој релативно кус период, до неговото одење на слободната територија во Горно Врановци 1944 година, Димо Тодоровски значително се ангажира во уметничкото творење. Тој ја насочува својата љубопитност кон широк регистар на теми, портрети, жанр сцени, мотиви со социјална содржина, композиции со историска тематика, релјеф. Авторот настојува да изрази внатрешната сила и убавина. Се гледа сигурно во обработката на облиците, формата, умешноста на мајсторот кој веќе сигурно го владее својот занает, кој води сметка за структурата на облиците, за сообразеноста на поделните делови, за целината.
Тој се раководи од сознанието да го долови оној внатрешен немир и оние духовни импулси, преку кои најубаво ќе ги предаде индивидуалните, карактерните и психолошките особености на ликовите. Нашата револуција оставила длабоки печатоци во уметноста и големи остварувања, нарочито во и во ликовната уметност. Овој споменик е подигнат по иницијатива на Сојузот на борците. Јас третирам реалистична пластика, која се огледа и на самиот споменик. И пластиката ја подредувам по тематиката. Тие се борбени елементи, али више изразени со покрет и со психологија, него со атрибути на оружје, пушки. Видите овде, едва да има само две пушки. Сум барал начин да изразам силата само со покрет, силата и снагата на борбата, само со покрет и со композиција. Тие се... Композицијава е симетрична. И од една и од друга страна имате налет. А средината е нивна, домашна. Тоа е оно што оние го чуваат. Го чуваат својот живот за обстанок. Со нескриени симпатии и љубов ги реализира решени на импресионистички и реалистички начин скулптурите во мал формат. Овие фигури кои делуваат како скици не освојуваат со својата природност и едноставност. На авторот не му е тешко со изостреното око на обсерватор да не воведе во светот на секојдневието. Инспирирајќи се со животната стварност, тој делува убедливо и вистинито. Во стекнувањето искуство во својата скулпторска работа, тој тргнува од големата меѓународна традиција. По-конкретно, во неговото творештво се чувствува влијание на родоначалникот и доајенот на модерната француска скулптура, на Роден и посебно неговиот ученик Бурдел. Одредено влијание врз неговата ориентација кон интимната и камерната пластика се констатира од творештвото на Августинчич. Ликовната критика Кајнас внимателно го следи неговиот развоен пат. Во контекстот на неговата досегашна ангажираност и постигнатите резултати, значајно искажувањето на ликовниот критичар Борис Петковски. Академикот и вајарот Димо Тодоровски и припаѓа на нашата предвоена генерација уметници, кои имаат предводничка и пионерска улога во современата македонска ликовна уметност. Како и другите негови колеги, Тодоровски се определи за видот на своето творечко изразување во вајарството, во длабока согласност со собствената личност, со своето сваќање за особената улога на уметноста во откривање и на некои значајни, бележити појави и личности од историјата на македонскиот народ, но и на секојдневни податоци од животната и социјалната стварност на обичните луѓе. Сосредоточувањето на човекот, на неговата акција или личност во најшироката смисла на зборот, е според тоа основен белег на вајарството на Димо Тодоровски. За да ја предаде својата представа за луѓето од нашето подрачје,
Уметникот одобра карактеристичен начин за своето уметничко изразување. Тоа е своевиден експресивен, драматичен реализам, што поредко се интересира за лирски толкувања, јадровита, несмасна, изразителна и речиси полна со експресивност фигурација, го одликуваат сето досегашно творештво на Димо Тодоровски. Уметникот создаде и низа споменици во кои оваа стратегија, заснована на сродности со Роден, Бурдел, Кршинич, Августинчич и така натаму, е најдоследно развиена. Во нив нема стремеж за деликатни ликовни решенија, што би ги притулиле, естетизирале, така да се каже, пороите на нездржаната, пренапната чувствителност на Тодоровски, заинтересирана пред се за мажествена, иако напати, несмасна, робусна, ангажирана вајарска постапка, готова според тоа да ги жртува сите други битни суштествени составки на едно уметничко изразување. Доследноста во придржувањето на ваква смисла на вајарското действување е резултат и на бележитата самокритичност на Тодоровски. Поради тоа, мощно е ограничен и бројот на неговите дела, што често беа жртва на неговото авторско незадоволство и неспокој. Над појасните портрети на браќата Миладиновци, кои се придружуваат еден кон друг, представуваат невообичаено решение. Фигурите се поставени амфас, а десната рака на Константин Миладинов, со цел да постигне сообразно решение, авторот ја поместува зад грбот. 50-те години Тодоровски за градот Струга ќе направи реплика од надпојасните портрети, излијани во бронза и една нова варијанта во стоечки став која е нереализирана. Убавината на овој споменик пред се е во успешната изведена моделација на лицата во кои се вткаени духовните заложби новие наши преродбеници интелектуалци. Споменикот денес е лоциран пред домот на браќата Миладиновци во Струга. Професорот Димо Тодоровски го познавам повеќе од 25 години, односно кога за прв пат дојдов во Скопје од Прилеп да се запишам во уметничката школа. И од тогаш скоро стално сме заедно. Уште во школото јас посакував все почесто да бидам во него друштво и да учам од него, затоа што уште од тогаш многу ми користеше неговиот совет, корекции и слично. Било то скица да работи, било студија. Тој така студиозно постапува во секој момент, секогаш. И подолго време работи на една работа, а тоа докажува дека не се задоволува додека не заврши онака како што мислел работата. Инаку, неговите ателија, велам неговите, затоа што почесто менил ателија,
биле стално посетувани од колеги, од помлади ученици него и биле најпријатни места каде што може да се соберат и каде што дискутирале за уметноста уопште во врска со скулптурата и слично. Во пред малку реков дека ми било драго кога ќе дојди да ми корегира. Јас и ден денеска го викам понекогаш за совет. Ако ми запни негде која работам нешто, обично ќе го викнам, па ќе подискутираме околу таа работа. Значи, и ден денеска се учам јас од него. Ги споделува своите радости и грижи, најинтимните мисли и желби со мајка му, се до незината смрт. Во знак на почит и благодарност, тој во неколку наврати го работи ликот на мајка си. Во зависност од неговите емотивни доживувања и личните разбирања, тој се решава за различни стилски изразувања. Постимпресионизам, реализам и реализам со натуралистички примеси, кубизам. Чувствувајќи ја интимно структурата и особините на материјалот, изразувајќи се сигурно во него и судејќи по неговите најубави остварувања, ја подига пластиката на југословенско ниво. Во нашата современа македонска уметност, Димо Тодоровски е прва и единствена личност со реномето на мајстор-уметник од најстарата генерација ликовни уметници.